После осумгодишна пауза, одбојкарскиот клуб Лешок повторно се активира и ќе се натпреварува во Првата лига. Тие во изминативе неколку месеци се подготвуваа за новото првенство кое започнува овој викенд. Спортски работници кои што стално вложувале во спортот во Лешок и дојдоа на идеја, како они, така и ние, играчите, да се формира клубот повторно, после 8 години пауза. И така се дојде на таа идеја да се собереме пак и да се почне да се натпреварува во Првата лига. Значи, системот на натпревари е таков што толку се и екипите у Македонската лига што одма се почнува во Првата лига. Така се дојде на таа идеја да се почне, да се возобнови клубот. И така се собравме нешто од постарите играчи, нешто има и нови. И, еве, со тренинзи, со натпревари. Значи, добро, сега и има повеќе сале. Почнавме да тренираме овде во Економско училиште, исто и Гоце Делчев, натпреварите ќе ги играме во Гоце Делчев. Кај ја играм Љупчо Ристоски, Јовица Попоски, од постарите Мирослав Серафимовски, Дејан Симовски, прв пат у Лешок. И од помладиве, еве, може да ги кажем, Мартин Угриновски, он играше у Лешок порано, меѓутоа помлад и од нас. Ете, покаже и он интерес да се врати. Филип Трпевски, Нено Јосифовски, Нена Ѓорковски, Хамза, го зедов годинава од Жеровјане, таму игравме лани. Повикувам сите млади кои имаат интерес за одбојката да доаѓаат на тренинг. Овдека, значи, тренираме два пати, вторник и четврток од 8:30. Може да доаѓа кој сака. Значи, ќе има младинско првенство, турнирски натпревари. Значи, секоја екипа во Македонската лига мора да има барем две екипи, младинско, кадетска екипа, што ќе се натпреварува у турнирски, значи, у склоп на федерацијата. Првиот натпревар одбојкарскиот клуб Лешок во новото првенство го игра утре, сабота, 5 ноември, со почеток во 18 часот. Во спортската сала на Основното училиште Гоце Делчев, Лешок ќе се сретне со екипата на Проби Штип. Значи, првиот натпревар го играме дома, у салата Гоце Делчев, од 18 у сабота, со Проби Штип. Императивот е, значи, па, сакаме победа, меѓутоа и тие се добра екипа, искусна, постари играчи, па ќе се такмичиме, ќе се натпреваруваме. Па сега, што ќе биде тоа? Есенскиот дел се игра седум кола, седум кола и пролетен дел седум кола. Сега како ќе биде, се надеваме барем до четврто место да влеземе у плейофот. Значи, првите четири екипи продолжуваа понатаму, играа плейоф. Првиот со четвртиот, вториот со третиот, као полуфинале и после победниците финале. Првата одбојкарска лига брои осум клуба, покрај Лешок и Проби Штип. Годинава ќе се натпреваруваат Шутова од Кичево, Струмица, Лирија од Тетовско Жеровјане, Универзитет Гоце Делчев од Штип, Борец од Велес и Вардар од Скопје. Одбојкарскиот клуб Лешок е основан 1973 година.